Денеска по повод мојата иницијатива Ваш пратеник, во која што вклучува средби со одредени целни групи, која што целни групи пред се са составени од поединци кои имаат свои поединечни иницијативи, меѓутоа ретко кој од нив како поединец може да ја реализира оваа нивна иницијатива, се сретнав со дел со струмичките културни работници, значи поети, писатели, режисери и така натаму. Целта на мојата денешна средба беше да иницијирам еден мултимедијален проект, кој што треба да се реализира некаде средината на јули. Поточно, главниот настан треба да биде 14 јули, кога е денот на битката на Беласица, по повод 1000 години од битката на Беласица, 2014 година. Имавме навистина една плодна средба, во која што секој од уметниците си дадува свој предлог, идеја, и кое што, на кое што беше договорено после две недели, повторно да имаме наработна средба, врз основа на нивните идеи да се направи едно сценарио, и тоа сценарио во наредните 6 месеци да се изработи, се со цел на крајот да имаме едно достоинствено одбележување на 1000 години од битката на Беласица.